и чирак одев јас, кај битолскиот кујунџија. И за тебе прстен направив, место пари го заработив. Среда беше, в дуќан влезе тој и во мене дамар отвори. Ми побара прстен за тебе, а јас собрав солзи во себе. Денес те гледам јас низ стара чаршија, на твојта рака свети прстен венчален и поглед заљубен рана ми отвора. Зар така сакала судба проклета? Денес те гледам јас низ стара чаршија, на твојта рака свети прстен венчален и поглед заљубен рана ми отвора. Зар така сакала судба проклета? И поглед заљубен рана ми отвора. Зар така сакала судба проклета? Зар така сакала судба проклета? Какво песниче, човече. Тебе ти се. Морам да ти пуштам раче за ова. Нешо мала. За мерак. Виде. За мерак песниче. Здрав и жив. Баш го правевме муабетот претходно. Ја имам слушнато на поќе места, никогаш ја немам свирено така што Е, сега ќе ја свириш и во репертоарот. Сега можам и да ја свирам, да. Ама многу песниче и стилот ми се бендисва таков, како староградски малце, Да, да, онака, да, убав. Да, срце парајучи, шо вика, да. Господски стил, шо викаме. Многу, многу ми е мерак. Многу ми е мило што ми гостуваш, да ти кажам Да си здрав и жив, фала многу, и мене ми презадоволство. Знам дека со стариот мој си се дружевте на времето. Со стариот, со дедо ти, Бог да го прости. Ако не личите за тие години, ама одамна било. Не се даваме ние. Нема, нема мрдање. Не кажуваме ни колку години се во прашање. Нека си нагаѓат луѓето, иначе сега скоро и кај брат ми беше на свадба и баш имаше коментари, демек, ко му кажав, абе, со татко ми се тука негде некоја година помлад. Шо Во осмата деценија двата. Шо збор, нема шанса, вика. Неш, многу, многу поинаку делувате, вака барем музичарите. Така, музиката си е еликсир, музиката е еликсир. Дај Боже да си дочекаш ти. Длабока старост со музика, со песни. Дај Боже, затоа гледам малце ко дедо ми да бидам со мајтап, со ова, гениш со она. Малце, гениш. Да, да си фати генот оти што ќе правиме иначе. Така. Со нервози луѓето си заминуваат порано. Така е. Како си ти, шо правиш? Те гледам цело време работиш неуморно, свириш цело време, снимаш. Сум доста активен последно време, да. Кеф ми е што тука, за една куќа ја промашив куќата. Сум идел, знаеш, пред колку години не бевте родени вие. Да, да, одамна било. Многу одамна, да, сум идел тука, прашав кај е Злате, да, вика. Не замервај, татко ти Не, праша, ако по Злате си се знае, да. И сега така. Децата ако ги прашаш, треба Виктор да му речеш, така, оти така, покето по TikTok од ваму, од таму ме знаат малите. Така. Јако, јако. Кажи ми шо спремаш ново, добро, ти видов и на Facebook дека нешто ново иди, да, фала му на се најавува. Активен сум, ме служи грлото уште. Најново еве сега, да кажем, на 11 новембар во Скопје, во Македонска опера и балет се прави голем еден омаж, еден голем концерт за ликот и делото на Кире Костов. Браво. Нашиот баирчанец и тој. Така е. Ние од левата страна, Драгоро, малку сме. Башка, да, башка категорија да, сме ние. Се држиме. Да. Селфијата, Бог да го прости, да нас, да остави голема заложба за Дефинитивно. за градот, за македонската забавна музика. Дефинитивно. И на мое големо задоволство, јас сум присутен и во неговата монографија, и во албумот компилација кој го издаде додека беше жив. Браво. Значи, во изборот од 10 на 15 песни во кои и покојниот Тоше Проевски, Хелена Благне, Браво. македонската елита, и има и една моја песна Охридски спомени. Имено таа песна е обележје, таа е мојата песна на кариерата. Браво. Така што ќе биде многу убаво дружење, се надевам. Што се однесува други свирки, јас две и пол години скоро настапувам во еден преубав ресторан во центарот на градот, знаеш и ти, Елисиум се вика. Така. Добра музика, ненаметлива музика, тивка и така луѓето. Има многу добар рејтинг во градот и пошироко и таму упражнявам, што викат. Браво. Го исполнувам времето за петок и сабота, во викенд сум таму. И после уште еден нов проект, еве сега за прв пат, ќе кажам само широки контури. Така. На 12 февруари, на по повод мој. Да? Да, жити Господ. На мојот роден ден. Не, ако дојдеш. А ќе те прашвав на кој февруари. Сега ќе ти кажам, ако дојдеш на концертот, добиваш албум од мене гратис, Браво. со посвета. Браво, значи, тоа е протокол. Се прави еден голем мој солистички концерт. Центарот за култура Битола сака да ми направат еден навистина достоинствен и треба концерт, да ти кажам, да. Начелно е договорено на една широка рамка, се преговара и се договори, ми се чини, со камерниот оркестар да зазвучи како што треба. Браво. Целата приказна. Не сме излезени во јавноста, еве, за прв пат тука кај тебе. Браво, ексклузивно. Да, да. Хубаво. Така што подготовките ќе бидат во тек, да речем, ќе се фокусирам малку на тој голем проект за мене. Браво. Ќе ме натера малку повеќе да спортувам, да оставам некои навики и така. Си сака, да. Не, луѓето не знаат колку е мачно за концерт да се спремаш. Види, тоа е од една страна многу слатко, помислата дека е концерт, меѓутоа изискува, бара доста самоодрекнување, доста организација, доста ноќи непроспани. Еве, мене ми се случува такви работи, во 4-5 сато некој пат ќе се разбудам, некоја идеја ќе ми дојде и ја разработвам таа идеја и пак легнувам после и така. Мене ми се А сега ќе има доста непроспани ноќи, не од трема или нешто, ама се раѓат нови идеи, надградба на она првичното и тоа е тоа. Кога ќе си го правиш мера, да, кога ќе заврши, задоволството е големо и мое и на сите мои пријатели, обожаватели, што ќе бидат вклучени во тој проект и така. Ама тоа е оти со мерак си го правиш. Да го правиш нешто што мора. Ништо, да, бе, да. Како да не биди со мерак? И многу пати правиме муабет со луѓето. Абе, мојата музика, му велам, не е за бакшиш, не е наменски праена. Така. Јас пеам песни компонирани за мои животни приказни, луѓе од животот мој, што биле со мене, што се со мене, отишле, се случило ова, се случило она, за градот пеам, тоа што ми е исконско во мене, што е порив. Што ти бара душата, што викаме. Така, така е, така што да не бидам погрешно сватен. Музиката моја е не наменски, така истресена, за бакшиш, да речем, или за да задоволи широк круг на. Така. Еве, песната што отпеавме, да речем, „Прстен за неа“, снимена е, не знам точно, 15 години има сигурно. Меѓутоа, Зенито го доживува сега. Така. Нема место кај што не ја пеат, кај што не ја барат луѓето. Така е, така. И дури така ќе го насловам најверојатно концертот сега, да, браво. Не се знае уште. Така што таа песна е многу лирска, многу сентиментална, тука нема ништо, нема додворување до слушателите, до публиката. Тоа е еден порив што луѓето или го прифаќаат или не го прифаќаат. Така, ама тоа е убајната, уствари. Јас затоа многу пати со овие новите музики што излегват, кои почнат нешто, пари, дроги, коли, ова, она, и си викам, нешто, ја слушаш песната во ред, може да му прави мерак на одредени генерации, се си е во ред, се си има, секој си има свое место под небото. Ама мене, дали дека од друга генерација сум дојден, дали не знам, ако нема некоја приказна, ако нема нешто лично во песната, не ми го прави меракот. Па еве, младите, ова е песна, младите, с кога да пеам, одма телефоните ги вртат, млади деца ја пеат со мене на глас. Што е големо задоволство за мене и чест на некој начин. Тоа нек ми се случи и со брачед ми, да ти кажам, на свадбата. Брат ми си идел редовно во Елизиум да те слуша. И едно време го гледам си потпевнува таму, едно време го гледам го вади телефонот и ти ја пеи песната твоја некоја, не знам дали ова ја пееш или некоја друга, ама некоја твоја песна беше и му кажва на брат му: „Бе, негова песна е ова, шо збораш бе, ова, збуне?“ Море, рекол, да, не се многу експонирани, песните се остаени сами, еве. Валентин, мојот драг пријател, текстописец. Да го поздравиме, да. Да го поздравуваме специјално, и тој ми е муза и тој ми е инспирација за многу големи работи, проекти. Значи, немам зборови со кои што би му се заблагодарил, навистина сме во една добра корелација и другарска и соработничка. Така, така. Така што голем товар од целиот проект ќе биде на грбо негов, меѓутоа тоа е толку оптимист, има толку е вреден, да, нема, да, има грб. Опасен. Браво, морам и јас да го поздравам, да ти кажам, право го гледам со каков ентузијазам работи кон сите, дури и некни и мене ми рече. Така. Ќе организираме за Сефедин, дај за тебе да направиме нешто, направите. Супер, ти посакувам. Дај Боже. Ќе биде, зошто не, ги поседуваш сите квалитети. Муабетот ми беше Валентин, не, вика еден збор. Песната е како птица, вика. Птицата, пушти ја, кај ќе одлета, ќе одлета, на која страна? Кај ќе застани, ќе застани. Исто и песната. Кога се прави, се прави. Не со тенденција. Некои песни, сега да не бидам погрешно сватен, некои колеги, намерно за нункото, за кумо, за невеста, Да, има, тоа е веќе друго, ама нивно право, не ги. Така е, така е. Секој има свое право да има перцепција на нештата. Е, јас многу пати вака со блиски луѓе, не, во јавност не зборам такви работи. Абе, вика, не направи пари, вика, ти во живото, со ова музика нема ова, пари. Требаше она. Те кошта, вика, стотици илјади евра. И навистина ме кошта, ако гледа човек реално, јас можев да имам оркестар со кој што ќе одам на свадби, со кој што ќе пеам и на други јазици, ми нуделе и ова, она. Јас останав доследен, се задоив со македонската забавна музика, уште како дете, сон ми беше да пеам на Скопски фестивал и одев како дете, си берев пари, одев да го гледам Скопски фестивал и вака гледав си, дали еден ден, Сефко, ќе пееш во Универзална. Браво. И го реализирав тој сон. Браво. И не само тој, и други некои. И други. И уште го сонвам тој сон. Ти посакувам и тебе. Баш ми, и јас да ти кажам право, исто. Без тоа нема, без тоа нема, разбираш? Сега, парите, секој сака пари. Да, имало ситуација, сум ошол четири пати Австралија, сум пеел и народна музика, меѓутоа тие се приватни забави, семејни. Така, така. Таму кај што пак и во таа народна музика сум го одбирал тоа најубавото, да речем, од македонската музика. Така е. Виде и некни на свадбата, пеев убави македонски стари песни, Дефинитивно, да, така, дефинитивно. Што се белег, што не се за една употреба, Така. се обнародиле. Тоа е тоа. Тоа е многу битно, уствари. Така што човек како е роден, како е задоен, така ќе си тера. И јас се гордам баш со таквиот начин на толкување и на доживување на нештата. Ме исполнува и Балалда ти, да ти кажам право. Тоа зрачи од мене. И што те гледам вака и по настани и по ова, и мене ми е мерак, оти, Да си здрав и жив, фала. Оти цел век луѓето го зборат истото. Абе, земи свадби, бе, абе, земи ова, земи она. И со мене истиот муабет. Ти можеше досега. Немој да. Абе, во ред е. Можда сум можел, можда не сум можел. Не, ама менвај бојата, не, остани тоа што си во душата и Така е. И не мора, може и ќе пееш народно некојаш, и ќе пееш, ама сепак и таму има убави македонски песни што може да си ги испееш. Не мора да пееме наменски или некакви, или да мора да е крштевка свадба. Да. Си направиш со Мене кога ме викат на некои семејни работи, јас му велам да пеам и македонска, и српска музика, и меѓутоа и таму има некоја рамка, од која рамка не излегвам. Така, така. Не можам, едноставно не знам да ги пеам и не можам да ги пеам. Така. Луѓето викаат, штом те викаме, знаеме шо пееш, како пееш, се е во ред и си терам по свое. Браво. Браво, баш ми е мерак. Што ќе направиме нешто друго да испееме сега, пошто спомнавме македонски музики, народни, забавни, што ти е мерак вака, пример, одиш негде да свириш, некоја песна што не можеш да помини свирка без да исвириш, некоја македонска уба. Па македонска песна, да речеме, битолските се актуелни, ние сме битолчани, знаеш како, малку табиетли. Така, сме локал патриоти, кај да одиме. Сме. Некни ме најде Петар Нечевски, стар мој другар, 50 години. Абе, вика, охридски спомени, вика, абе, вие битолчаните се држите. А уште пред 50 години, Да, да. тој пееше на Скопски фестивал со мене заедно, 79-та година. Не така да. И се враќаме од проба заедно. Абе, вика, Севче, вика, не се лути, ама ова Песмулево, вика, за мене е, вика. Јас сум охриџанец, вика. За мене е Песмулево, ама вие, битолчани, сте опасни, вика. Не, нема мрдање. И така неостварена желба му е. И така сме малку табиетли, пак за Битола една песна сакам да испеам. Не знам дали си ја слушал. Е, ова песна сум многу емотивно врзан. Имено 55-та, 56-та година, цела моја фамилија од страната на мајка ми се иселија во Турција. Тоа беше еден тренд, еден бран на иселување. Така, да, и сум слушнал муабети, меѓу кои, да, меѓу кои и моето семејство се иселија Во тоа семејство имав вујко, баба, дедо, вујковци, тетка. Така, така. Еден од нив беше голем боем. Фикри се викаше и на гробот негов, на надгробната плоча, сега пиши Битолчанецот Фикри Текбаш. По негова желба, закопан е со натписот дека потекнува од Битола. Браво, браво, браво. Умре многу млад и една песна што е посветена на Ајри Демировски, истовремено е посветена и на луѓето што се селија од тука. Мојата фамилија, кога ја пеам, коинцидира со цел тој настан. Снагата ми е во Стамбул, а душата во Битола. Имено таа песна за Ајри Демировски е направена. Јас имав можност да се запознам со Ајри тука. Дојде и кај мене дома, за прв пат ја слушна, разбра од луѓето и се расплака човекот. Валентин Соклевски направи прекрасен текст на таа Опасен песна. Е Валентин, кога ќе напиши нешто, да. Браво. Музика направи Мики Нечак. И таа песна ми е неизбежна, значи, и емотивно и ја барат публика, доста е популарна. Можеме таа, ти не си ја слушнал сигурно, ама ќе ти ја отпеам. Ќе ја пробаме, да, ќе ја пробаме. Да, само ќе ми кажеш тоналитет кој. Ваш. Гемол може? Да, да. Ајде. Сам по џаде зачекорив, зборот з Богу не го прозборив, како да го прозборам, кога срце не дава, еден дел од мене таму остана. Многу песни јас испеав и за Стамбол си заминав. Вие ми ги чувавте, за мене ги певте и во ваше срце ги запишавте. Снагата ми е во Стамбола, душата ми е во Битола. Ако дадеш, Господе, сега да поживеам, сакам уште еднаш да ја прошетам. Сакам уште еднаш да ја прошетам. Бо, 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 каква песна е. Одлично песна. Баш ми е мило. Ти викам од прво слушање, ќе си ја клам. Ќе ги имам на онакво, ќе си ги запишам после од снимката. Шуба песна, човече. Кузнај, кузнај шо емоција е таа да го Многу, да, да. Јас кога одам Австралија, а и тука кога ида австралијани ме терат, ме терат. Сакам да ги ѓибнам малце. Да, да. Снагата во Стамбул, а сега тие си ја пеат, снагата ми е Австралија, да, бе, душата во Битола. Абе, добро, види, секој И кога да одам таму, така ја пеам, нормално се малку. Битолчани. Така, така. Едно чудо има и Кузнај, кузнај каква емоција е таа, човече, да заминиш и да те нема години, пример, и да се вратиш после до тука, или да дојди некој од твој. Ти кажувам, човекот дојде кај мене, за прв пат ја слушна, му рекоа, има едно Турче, така ми рече. Ми рекоа, сними песна за тебе. Кој е тој, шо е, како е? Го зедов еден ден од Епинал, сакав да снимиме и спот еден, меѓутоа имаше некои проблеми околу донесувањето во Битола, две страни го донесоа човекот. Беа опоненти еден со друг и ама вика да не се скарат. Немој, вика, снимаме ништо, иначе планирав да одиме кај Шадрвано тука, да направиме нова приказна. Да, да. Ќе беше траен еден белег. И дојде кај мене дома. Имам еден аудиозапис. Ти работиш во студиото, можеш да го прочистиш. Не, може бе, ќе пробаме. Има некој шумој, ама. Се пробва денешно. Вистина, ќе го донесам некој ден. Технологијата како е тргната. Ќе го донесам шумојте да му и трниш и двата пејме дует, разбираш, неколку песни. Јако, и беше непоправлив битолчанец со се. Е, тоа е чуден еден феномен кај битолчани, без разлика националност, шо, како, зошто, битолчанец е битолчанец. Ама нема врска, кој сака нека, тоа е нација, битолска нација е тоа, скроз, човече. Скроз. Тоа е еден чуден порив некој битолски, браво. Ама долгогодишни вековни традиции се тука, јас. Така е. Во тоа време, да ти кажам, јас имам, како да ти речем, еден начин, како ги нарекувам децата на моите другари. Внуче од другар ми е, му викам. Да, да. Ама другари од она стара генерација, така, од пелени, што се вика. Така, така. И му викам, ова ми е внуче од другар. Прејако. Сега за овие генерации може да малку непоемливо, луѓето се доста, Да, да. за жал, кој ваму, кој Сменат е таму, малце начинот, ама јас си го терам по старо, да. Кој ќе видам, викам, внук ми од другар. Абе, ете, ние, на пример, кога беше 2001 кога се случи, имаше луѓе што идеа од Тетово, од ваму, од таму, нас ни беше тука непоимливо, одиш Ѓорги Сугарев, учиш со буквално од секаде луѓе, секој ден си тие сме луѓето, ти знаеш само браќа, другари тука, не знаеш нација или нешто, и ко почнеа кавги такви си викаш, од каде сега ова нешто, ова политика некоја излегла. Знаеш, многу поинаку сме растени тука. Нема врска, јас со другари, кумства, нунковци, девери, едно друго испреплетени сме, јас сум. Браво, браво. За дуре роден во тие еврејските. Мене комшија ми беше прв комшија, еден ѕид не далеч, Поп Толе. Браво. И кога ќе ме прашаше некој кај живееш, за дуре да му викам, на Козара. Таму сум роден во еврејската куќа. Каде на Козара? До Поп Толе му викам. А, знаеме. Готово. И така, средено, комшилуко беше, како една фамилија живеевме тие времина, за жал. Браво. Други Ама ние сега ги носиме уште тие спомени, тие, таа перцепција, тие, таа љубов кон градот, кон другарите, кон комшилуко. Така. Еве, се, може ќе бидам досаден. Многу се Не, не, ако слободно, ти јас ако почнам да зборам. Најголемите трауми во животот мене што ноќе вака, кој ќе ми текни, се ежам. Ми биле кога сме ги испраќале комшите во странство. Па тие 67-ма, 6-та, 7-ма, 8-ма година, едно чудо народ заминаа за Канада, за Австралија. Заминаа. Наши најдобри комши, ќе го спомнам Ило Шарко. Ило Шарко беше пејач во Радио Битола на време. Цела негова фамилија, Томе Шарковци, позната фамилија. Позната. Имам дома една слика. Цела мала сме, 100 души ги спраќаме, сите плачиме како Како брат да ти заминува. Тетка Паца до нас исто замина Австралија. Па тоа беше шок, траума кај нас. Со деној не се збореше од кој ќе ги спратевме. Не можевме да се раскинеме на железничка станица. Тоа беше една траурна слика за еден тивок егзодус македонскиот народ. Скроз. Скроз. Подобар живот од тука и беа принудени луѓето да и напуштат местата. Какво? Така што јас сум задоен со тој живот, со тај љубов комшиска ние. Многу. Сме биле екстремно блиски и лојални еден кон друг, тоа не може да се кажи со збор. Чудна работа, како го слушаме стално муабетот дека многу убави времиња биле на времето и сите се дружеле, а ваму сите заминуваат. Ама факти се, не е носталгија некоја сега, еде, романтика некоја без основа, нема врска. Тоа е вистината, таа е. И од една страна да му направи на човек криво што не бил во тој свет тогаш, од друга страна па кој видиш па и многу луѓе се иселиле тој период. И сега некако чуден момент. Јас сум слушал од татко ми приказни многу за тие. Има и од тука, од сегде, од Битола едно чудо народ е иселен. Јас кога одам Австралија, мене тие ми се логистиката таму, тие ме земат, Битолското друштво ме зеле. Браво. Значи, нашата диаспора, битолската поготово, јас сум преблагодарен. Лани Оломнани бев, во Трелеборг бев, во Копенхаген настапував за нашите. Браво, браво. Има луѓе, значи, што ги негуват тие љубови, тој патриотизам и знаат да вреднуваат. По куќи сум одел, ме чекале, ме праеле. Браво. Не се збора, со збор не може да се докаже. И дедо ми тоа го има кажвано, вели. Ојдов Австралија, ме поканија во, не знам, 20, 30 куќи, гостин, вели, на вечера, да, толку битолски чест, бал организират и ме викнале и гости. Браво. Дедо ти свирач со реноме, со Да, да. Други приказни кажува од некој уште постаро време, уште постаро, знаеше. И тоа е тоа. Браво, браво. Знаеш што, јас на вас, на младите генерации, ви посакувам нешто да се вратите кон старото, кон тие вредности. Сега е атомско време, време на телефони, на електроники, на На камери што мрдат, што следат вака. Ти ми кажеш, ова камерчето ти велиш по мене. Да, бе, да. Мора да следиш одапред. Да, значи има многу работи, ама бегањето од она што е традиционално, од она што е вредно, е погубно за една нација, за една култура, за еден народ. Добро би било луѓето да слушат вакви, не само од мене, и од други, од трети, од петти, да видат каква љубов постоела меѓу луѓето, каква толеранција, каква Така е. Каков приот кон музиката, зошто се сакала музиката? Така е. Јас не ја сакав музиката за да одам да свирам свадби или да, сега, да не бидам погрешно сфатен. Не со тенденција да заработам. Така, така. Значи, соно ми бил јас да бидам пејач, да пеам на радио, да речат: „Сефедин Бајрамов, пејач на Радио Битола.“ Јако, јако, браво. Виктор, ти си на одличен пат, јас го следев онај серијалот, да речем. Ти имаш високи перформанси, не знам зошто некако недоволно се експонира и недоволно замина. Да, да. Веројатно локалпатриотизмо и некои други работи се во прашање, ама ти си млад и ти прескажувам блескава кариера, ти си со сите врвни квалитети, да ги наследиш овие, да речем, нас, постарите, и уште погоре да се крениш на повисоки нивоа. Фала ти многу. Чесен збор, ова не е куртоазија. И на Бојан во една прилика, и на Димитар му реков: „Вие сте на браникот да ја сочувате таа битолска традиција, да не дозволите џинклака да владее со.“ Така е. Така? Така е. Значи, вие сте на браникот, неколку души, меѓу кои ти си тука, имате задача, значи, да го сочувате таа традиција, то богатство битолско. Ќе се потрудиме, да ти кажам, браво. Од нас постарите. Да. Да ти кажам искрено, имав прилики многу кариерата да ја кренам повисоко, ама неќев заради тоа што немаше да биди на мој начин. Јас сум малце битолчани, рековме, табиетлија, така сме треба, малце. И сега имав опции, тогаш имав договори, понуди, ова, она, ама на крајот на денот си викаш, знаеш како, добро, ќе потпишам, може ќе направам пари, може нема направам, тоа не ти гарантира никој. Ќе направиш нешто кариера и после ни една од песните не е твоја, тоа што си сакал да го направиш, не си го направил, никој за факултетот не му беше гајле од тие договорите, сегде прашвав со факултетот, втора година бев тогаш. Абе, шо факултетот ти сега, тука ќе правиме кариера, и си викам, сумо, па тебе ако не ти е битно, мене ми е битно. Тие гледат еднократно да те пикнат во машината, да, добро. И тоа е, и сега, затоа сакав да си направам јас тоа што сакам да си го направам по мое. Макар и да не бидам онакви, и еден период ме снема заради тоа што работев сам во Скопје, имав монтажно студивце, сам си правев песни, сам, и брат ми сто пати имаше речено, баш го правевме муабетот. Нигде не си излезен, само дома седиш, оди излези, ова, она. Абе, оди излези, ама за да излезеш требат пари, а јас плаќав и два факултети, што се вика, за мене, за него, кири таму, ова, она. И башка треба и некој да сработи работата. А јас бев тогаш, почнував со продукции, со чуда, нормално дека немаш толку, сега знам, ќе седнам, ќе чачнам, ако нешто не ми фати убав кола, ќе се вратам, ќе го поправам. Тогаш по 200.000 пати ги преслушвав, прај ова, прај она. И знаеш, мерак ти е и сакаш да го направиш, па ме ограбија после кај што седевме таму, ми крена компјутер и све, па одново почнував. И си зеде време, ама реков, поарно нека земи време, ти неќам цел век да бидам Виктор од Идол, сакам да бидам Виктор Апостоловски, да си направам нешто што е мое. Апсолутно. И сега, макар и да го направам тоа на 60 години, не ми менва. Не, на 60 ти си млад. Пошто мене мерако ми е тоа, јас ова ќе си го правам цел живот. Дали ќе биди во ваква форма или ќе биди в студио или како и да е, јас со музиката ќе си се занимавам. Нема збор. Не бегам од приказната. Како што рече, сон си имам некој, дел од соништата си остварив, имено тој први албум кој го извадов, пошто ем ограбуван, ем ова, она, и ко завршив, ко го направив, направивме промоција и наредниот ден легнав вака во троседов дневна и следните недела дена само таму лежев, вака убајна ми беше на душата, ништо не, брат ми ќе дојдеше денес, па ништо нема правиш, ништо не правам, реков, само јадење, пиење, одев, купав што ми требаше за дома и си лежев и ми беше убајна Да уживаш во славата. Скроз. Да изживееш славата, да. Абе, никој да не го знае, ако треба, јас си направив албум и ми беше многу убо на душата и сватив дека сум го направил, оти имав сумњи дали го тргнав по правиот пат, пошто, знаеш, луѓе нудат ова, она, гледаш дека можеш поќе, и тогаш сватив дека, уствари, така барем јас си го сваќам нешто, дека сакам патот сам да си го терам, така како што сакам јас да си го терам. Нормално дека ќе соработвам со луѓе, нормално дека ќе правиме и песни, ова и она, ама не да биди тоа заради тоа што договорот ми е потпишан и морам да ја снимам, туку заради тоа што јас сум одбрал да ја снимам. И затоа и се извлечка работата, ама бериќат. Нека си тера, нека си течи, нека капнува по малце. Ти си тераш, ти си квалитетен, млад си. Така е. Тој што си, тој да бидиш. Твој ракопис да биди препознатлив. Така е. Не паѓа под ничие влијание. Јас те разбирам, сега ти си доста сензитивен, осетлив. сите овие турбулентни времина што се случува кај нас, на полето на естрадата, на полето на културата, така, влада еден хаос. Значи, дефинитивно. Ужас невиден. Квалитетот не е на прво место, Не, не. Некои луѓе тоа многу лично го чувствуваат и се повлекуваат, ама Не. знаејќи дека ти си борец, Не, бе, јас сите тие работи да не те тангираат, траекторијата твоја терај си ја и ќе си бидиш тоа што заслужуваш да бидиш. Ма да бидиш ѕвезда, позната ѕвезда и ќе имаш сите предуслови. Да ти кажам искрено, јас и не можам да разберам луѓе што ги фаќа, што се вика еден тип на депресија, демек, леле, не се работите како што треба и сега не правам поќе музика. Не, не. Боре, ти треба твоето да си го тераш, да си го правиш. Сигурно. Душата, народот ќе ја препознае. И тоа го имам приметено. Без разлика какви стилови идат сега, кога ќе е нешто убо, народот го препознава. Кога ќе е од душа, емоцијата се препознава. Особено во вакви времиња кај што фали во музиката емоција и тоа е затоа сакам, затоа знам дека ќе биди се во ред и дека ќе има музика понатаму, оти луѓето секогаш ќе го препознат тоа што треба да го препознат. Ќе биди, ќе ме радва да за скоро време да направиш некои проекти. Ќе биди, ќе биди. Имам да ти кажам искрено неколку песничиња спремни, само јас снимам и спотој, ама никако моите на ред да дојдат. Знаеш, на мајсторо колата никогаш не му е поправена, истото и кај мене. Значи, спремна песната, само треба да си го снимам спотот. Во тој поглед треба завршница да, да, имаш еден тон работи, емисија, ова, она, спот на друг, на трети, си викаш, дај уште ова да средам, дај уште ова да го направам. И си стојат, ама нема врска. И песните ти имаш од појќе енергија, затоа така на појќе места. Јас сега фокусот ми е на така многу мала рамка. Јас завршувам таа рамка и да сме здрави, живи после. Затоа и Ама ти млад, пукаш од енергија сега. Е, па затоа, снимаш, да е ова, да затоа сакам да седа, да го искористам моментот, да си направам што може. Не ја гуши младоста и тој порив не го гуши. Се ќе си дојде на свое место. Ќе си биди. Ќе си биди. Јас имам една песна, вика: „Бев немирна река, кон вливот што ита. Виножито бев што по небо скита.“ Албумот на младоста, Кире Костов ми напише една песна, песна на времето, беше на топ листите. Аријан Дема свири гитара и вели, албумот на младоста. „Бев немирна река“, вика, „кон вливот што ита, виножито бев.“ Браво, браво, браво. Значи, младоста е, човек во младоста, не знам кај ќе зафати, разбираш? Така, така. И така треба. Ама ќе дојде време кога ќе се паркираш и ќе се фокусираш на помалку работи, нема толку да се распламцуваш лево десно. Така е, јас тоа викам, ете сега чекаме Принова. Ајде, Господа, да, ќе биди, ќе биди и тоа нормално ќе го смени текот на настаните и сега си велиш, знаеш дека понатаму нема да имаш толку енергија, да ти останува толку време за све. Дај да го искористам моментот да направам што поќе соработки, ова, она. Ќе ги правиме песните, не е проблем, не бегат тие. Ајде. Можда и нешто ќе сработиме заедно, Боже здравје. Абе, дај Боже, јас тоа викам, сегде во светот луѓе соработват. Стари со млади, стил ваков со стил таков, ова, она. Само кај нас нешто тука сите, некое его, некое нешто, нешто ќе му пуштиш песна на некој или ќе ти пушти некој одма, ако му ја одбиеш се љутат, ако ти ја одбијат се љутиш. Абе, чекајте малце, море. Значи, треба опуштено. Лабаво, затоа лабаво. Затоа лабаво. Се треба да биди со мерак, со душа. А ако чини, чини, ако не чини, друго ќе направиме. Виктор, сочувај го тој курс, тој имидж, таа душа што ја имаш наследено од родителите, од татко ти, од сите. Биди лабав, биди човек како што си и една од причините зошто јас дојдов тука, оти нема никакви предрасуди, не сме уштиркани, ќе правиме вака, ќе правиме така, ќе зборуваме литературно, да, не знам. Ќе кршиме јазикот тука. Јас ти кажува преѓа, и Баден Балар имавме лозје. Тука сме од еден вилајет, од Шехерезада нагоре, ваму сме, со истиот вокабулар, со истата култура, со сите работи. Така е. Нема потреба, остани природен. Така. И прави го тоа што ти бара душата. И така и планирам. Прво за себе направи си го. До кај ќе допри, ќе допри. Јас прстен за неа не ја правевме ние за да биде популарна. Така пример. Е. Правилните луѓе ќе си ја слушнат. Тоа е најбитно. Остани си доследен на тоа што си, не се менвај, сочувај душата, емпатијата кон луѓето, кон колегите, ќе си спиеш мирно. Се ќе биде. дај сега да направиме на овој муавет уште едно песниче и да дојме да јадиме нешто, оти огладневме, мајка. Фрлиме во клјуно. Да, што сакаш да направиме уште нешто? Ајде некоја серенада, злате, ти ма кажвано од времето што свиревме, што правевме. Ништо ми нема кажвано. Жити Господ. Значи, тој не ни сакаше музичко да учам. Оти тој се рачунаше себе си за самоук музичар, за неписмен. Да, да, да. Сто пати си имам карано со него. Знаеш што, разочаран од статусот што го уживат. Така. Сега да не копаме длабоко. Така, така. Принудени се тука какви музичари академски да свират луѓето. Значи, општеството малце треба да клае рака на тие. Дефинитивно, така? Да. Од таа причина човекот. Да, и не ќеше, и ич не ќеше. И после ко виде дека нема назад, тоаш веќе си зафатив јас пато и никогаш немаме праено општо вака муавет за музики. Стално ми вели, треба седниш со некој. Не вели со него, со некој да седниш вака. Така што може некој серенадиче, кажи ми ти, ќе ослушниме, ќе го направиме, не е проблем. Што серенада спомна од Гоце Николовски, сакаш да ја пееме серенадата? Ја свириш или нешто? Која беше таа? Тивка ноќ, сите спијат. Само ние двајца. На, не, играв градинка кога бев на онак. Само кажи ми тоналитетот каде. Си велам, ќе ја погодам. Не, ај друга некоја. Имаше, да речеме, знаеш, три рала фармерки искинав, драга, дури те заљубив. Е, таа не ја знам. Таа не ја знам. Три рала. И во една миризлива вечер, јас сретнав убаво девојче. Само дај колку ни една не знам од овие, човече. Шо би почнал ти, шо би пеел, да речеме нешто? Шо знам, можеме да направиме, са Кавадарчанец е човек, ама знам дека пееш сигурно ова на Макфест што победи, те слушнав некни на свадбата, Осамен. И та ми е Не, така. Кавадарчанец бе, Штипјанец е. Штипјанец е? Да. Е, може да е Штип, оти мислев Кавадарчанец дека е човекот. Трајче Манев. Ајде да видиме. Само акорд, ајде. Само акорд? Сам сум во ноќта тивка, сонувам со очи отворени, го слушам твојот шепот мил. Сонувам за дните поминати, за тебе веќе одминати, и како да сакаш да кажеш не. Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста, зошто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се? Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста, зошто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се? Песниче. И да се повторува уште еднаш после слуша. Да, така, прилика, да. Да не го повторуваме. Убо песниче, многу. Уба песна, Макфест е фестивал кај што јас немам настапено. Вистина? Да, да. Значи сега ако одиш пример ќе видиш дебитант скроз. Не, нема да одам никој пат, сега злато да ми нудат, одамна го имам кажаното. Да, да, сега веќе. Оти имав песна, јас два пати пев на Опатиски фестивал. Браво. И после тие настапи, успеси, тие ми беа најуспешни години од кариерата, Петар Лукич, чија песна испев на Опатија 83-та година, Шпато ми направи аранжман. Браво. Ми направи една песна човек и вика, Севко, ела дојме кај Славе да му кажем дека е за Макфест. И Славе, абе, знаеш, концептски вака, така имам ово, оно, не ми ја даде песната. Не испеав. Му ја даде на Хелена Благане. И има снимено позната песна, Дали знаеш, ама беше во сосема друг аранжман. Браво. И во разговор со Славе, Севко вика, не се лути, вика, друг концепт имавме на Макфест, ово, оно. Фала му, вика, нема проблем, го ценам тоа. Имајте И не сум пеел. А таа година кога ја пееше, јас ојдов намерно таму, требаше да се видам со Кемал Мунтена, со кој претходно договаравме да одам Сараево, ама не испадна ништо. Од моја страна, не одов. И дента закавме таму тој хотел, не знам како се викаше, се собравме на друштво, Кемал Мунтено, Маја Оџаклиевска, па едно 5-6 сати останавме на маса. И вечерта од таму ојдовме на фестивалот и се сеќавам Кемал само што ја слушна песната, вика, ова, вика, да е во Србија, во Белград, вика, многу голема популарност. Па и победи човеко. Баш ми е мило, со Трајче сме Браво. колеги, пријатели, не сме се видели одамна. Одлична песна. Песна на кариерата. Дефинитивно. Секој пејач има песна на кариерата. Има, да. Мислам, вака да анализираш. Има, има. Песна на мојата кариера, Охридски спомени, и со тоа се гордеам. И зафркна и то битолчанец, охридски спомени, мамана. Така. Да не сакаш уште нешто да направиме или дојме да јадиме? Ако е готов зелникот, да. Сигурно, сигурно. Фала ти многу. Едно раче ти пуштам вака преку микрофоните. Пак ќе се видиме. Многу ми е мерак вака кога ќе си правам муавет со еснаф луѓе, што се вика, со музичари од на времето. Сме ние, шо збореш? Скроз. Од Шекерезада нагоре се сме на шамала. Се исто, Бајро е колевка, Бајро е. Скроз. Музичари, да ти бројам сега, ако почнам да бројам, ќе прегорам. Многу има, вистина. Таленти колку сакаш. Селфијата почни до Каролина Гочева, до кој Да, да, групи, сите, мупи. Сите. И многу ми е мерак вака кога ќе има човек што има што да кажува, оти некој се случува јас да се зазборам на емисија, кога ќе нема муавет. Извини, може некој пат ми се отвори, и мене дизната ми се отвора некој пат да. Супер, ќе си направиме пак муавет. За убо само. Само за убо, зарно, нека дојде тој другиот концерт и за него ќе направиме некој муаветче, некој песниче, па може да и ќе снимиме нешто, не може да знаеш. За убо, зарно. Фала ти уште еднаш што ми дојде. Поздрави Злате, фамилијата, поздрави си ги си. Важи. И сега не знам која камера снима, да гледам, темница е, така што ќе претпоставиме дека таа не снима. Овде ќе се одјавиме. Фала ви вас што ми бевте гости. Фала. И се надевам дека пак ќе ни дојдете наредна недела во 18 часо и пак ќе си видиме лабави. Фала ви и се гледаме. Поздрав и убав ден. Поздрав и од мене.